Дали навистина е потребен ваков владин авион? И би рекла дека да, потребен е, затоа што видовме дека од десетици летови, најголем дел од нив се летови до Унгарија. Така да од сега ќе знаеме, секој пат кога има нареден лет со владиниот авион, власта оди да не задолжи со уште еден странски кредит со енормна стапка на камата. Бар знаеме за што го користат. Не сакам многу да се задржувам на ова, сакам да се вратиме на тоа што го кажа господинот Мицкоски денес, односно ако се урне и починеме, тогаш ќе стане јасно зошто ни треба нов авион. Сакам да ја потсетам јавноста и исто така власта дека од негрижа на оваа власт ни се умрени илјадници наши сограѓани. Тоа вклучува горење во автобуси, дискотеки, болници, немање на лекови, поплави, да не го заборавиме загадениот воздух, нефункционален општо здравствен систем и така натаму. После сите овие смртни случаеви, власта никогаш не рече: „Ајде да направиме нешто за ова проактивно, за да спречиме уште повеќе луѓе да умрат“, а сега, кога е во прашање нивниот живот, има што да се каже и можат да се прават жртви. Е, сега тука се отвара една многу интересна дебата и ми станува јасно дека веќе не е прашање помеѓу ВМРО, синдикатите, богатите луѓе, луѓето од средна класа, опозицијата, туку сега ова е прашање на нас спротив нив.